Македонската кикбоксинг репрезентација доби два златни медали од неодамна одржаното светско првенство во кикбокс кое се одржа во Белград. Ненад Манойловски во категоријата минус 69 килограми киклајт извојува победа во финалниот меч над Искендер Челеби од Турција и го понесе приматот светски шампион. Исто така, златен медал освои Димитар Георгиев во категоријата 74 килограми киклајт со победа над полскиот претставник Јерам Нроски, со што по трети пат едно по друго стана светски шампион. Конечниот скор од две први места и една бронза го надополни македонската репрезентативка Стефани Тодорова. Инаку, освен овие награди, шлагот дојде на самиот крај кога Ненад Манойловски беше прогласен и за спортист на татами, признание кое значи најфер и најдобар техничар, со еден збор спортист со големо срце. Инаку на ова првенство настапи и делчевчанката Кристина Стојчевска, која што во осмина финалната борба имаше повреда на коленото и го предаде мечот со италијанката Иленија Челебе. Кога сме кај боречките спортови, младиот беровчанец кој живее во Германија, Кристијан Воденски, во категоријата до 26 килограми во детската лига на Хесен и понатаму не знае за пораз. Тој извојува уште една победа за својата екипа Грисхајм, екипа која се бореше против тимот на Римбах. Популарниот Кико го совлада Макс Хагедор, но овој пат во борење слободен стил.